Берберите во Кичево ги зголемија цените за шишање и бричење. Едно шишање сега чини 250 или 300 денари, во зависност од барањето, додека едно бричење 200 денари. Оваа одлука берберите од овој град ја донесоа по состанок што го одржаа заедно. Не сакаа да зборуваат пред камера, но очигледно е дека порастот на сите други трошоци ги довел до оваа одлука. Граѓаните го оправдуваат поскапувањето. Малце. До 500. 500. Мислиш? Од мене толку. Јас сум во угостителство работев. 30 години и то многу значи. Мора дотеран да си бидеш. Прво дотеран, па после другото. Па према трошковите и они си качуваат. А за наш стандард, дали е тоа? Па не е за наш стандард е многу, амо према другите цени мислам дека е океј. Нормално е. Нормално. Не е голема цена. Не е голема цена. На каде да ме видат, да ме прашаат, зашто земат плата? Безобразни. Ван држава да дојде на власт овде. Овие арами ни живи ни зедоа. Да дојде да ме прашат и да му кажа. Заедничката одлука на берберите од Кичево за зголемување на цените ќе почне да се спроведува од понеделник.